другарки и другари борци. Почитувам председателя Стојановски и подпредседателя Зафировски, почитувани представници на Обштинските ограновци на Сојузот на борците, почитувани подржувачи на Сојузот на борците, почитувани гости. Ми представува особено задоволство и голема чест да бидам со вас и да присуствувам заедно на овој настан, заедно со Министерката за труд и социјална политика Јагода Шакпаска, особено во година кога одбележуваме значаен јубилеј, 80 години од Народното востание и секако 73 години од основањето на Сојузот на борците. Дозволете ми од моје лично име и од името на владата да ви упатам искрени честитки и благодарност за вашиот подвиг и непроценливото дело кое ни го оставивте, а тоа е македонската државност. Сон и вековен стремеж за многу генерации. Благодарение на храбрите борци од Народно-ослободителната борба, водени од началата на правда, солидарност и еднаквост, денес сите ние, македонци, албанци, турци, власи, срби, роми, бошњаци и сите други, имаме патриотска должност да се обединиме во создавањето на едно праведно општество. Едно и еднакво општество за сите, во кое ќе владеат принципите на правда, одговорност и еднаквост. Во темелот на македонската државност се вградени заложбите, напорите и саможртвата на огромен број генерации на борци, кои не се штедеа себе си, ниту својата младост, ниту своите животи. Без разлика на пол, вера, убедување и народност, водени од желбата за подобар живот, одважно и недвосмислено застанаа на вистинската страна на историјата во тие бурни и преломни времиња. Почитувани, благодарение на овој подвиг, денес ја имаме Република Северна Македонија, меѓународно признаена држава со сите постулати на државност, членка на Обединетите нации со кристална и недвосмислена потврда за македонскиот јазик и за македонскиот идентитет. Македонската државност се издигна низ вителот на војната, водена од началата за правда, солидарност и еднаквост. А одбележувањето на вакви настани е најсилниот подсетник за вредностите кои не смееме никако да ги заборавиме. Но и за патот по кој треба да продолжиме, тоа е европскиот пат, патот кон демократските вредности. Патокас кој уште во самиот почеток недвосмислено ни го посочија храбрите борки и борци. Секоја генерација е должна да го понесе својот дел од товарот во борбата за праведно општество. Борбата на сегашните генерации е да обезбедиме развиена, безбедна и силно меѓународно интегрирана држава, во која младите ќе имаат просперитет на иднина. Горди сме на нашето учество во големата светска антифашистичка коалиција. Денес Северна Македонија е дел од моќното НАТО семејство, споделувајќи ги демократските вредности. Нашата држава стана фактор на стабилност во регионот и извозник на безбедност. Оваа генерација направи непоколеблив избор и силно ја потврди определбата за напредок и благосостојба во европското семејство, во Европската унија, меѓу напредните нации. Водени од светлиот пример кој ни го оставивте борките и борците, ја продолжуваме грижата, заштитата и унапредувањето на нашиот мајчин јазик и нашиот македонски идентитет. Владата останува и понатаму посветена на поддршката на Сојузот на борците во негувањето на традициите и на светлите датуми од Народно-ослободителната борба за зачувување и чествување на остварувањата од кои се роди македонската државност. Не задолживте со голем дар, голема чест, а истовремено и гордост, како продолжувач на традициите и како председател на владата на Република Северна Македонија, да се поклонам на борците кои се боревте и се уште се борите против фашизмот.
Се поклонувам на вашето дело и чест ми е да го продолжувам вашето дело, кое за мене е аманет. Борбата против фашизмот никогаш да не запре. Затоа, ние од владата, заедно со мојата канцеларија и министрите, направивме подвиг, главниот одбор го вративме, за да може да биде водач на сите општински одбори, на градскиот одбор, на сите како што си е редот, да можеме да ги организираме сите манифестации и чествувања, а секако оваа година да го одбележиме овој огромен јубилеј, 80 години од востанието наше, кое што е гордост и ни е прапочетокот на нашата држава, нова македонска држава. Затоа, сакам да знаете сите, почитувам председателе, почитувам подпредседателе, членови на Сојузот на борците, јас како поддржувач и член на Сојузот на борците, сметајте на вашата влада, секој пат да биде тука, затоа што не само што ни е должност да ве поддржиме и да го ставиме Сојузот на борците во полна функција, како што треба, туку и да ги негуваме придобивките кои што борците ни ги оставија како аманет. Нека ни е честит јубилејот и благодарам на сите за оваа прекрасна плакета.